Фиксни сетирања на топлинска пумпа Daikin Altherma. Кога ќе кликнеме во менито, ќе ја видиме опцијата Set Point Mode. Во неа имаме две опции, Fix и Weather Dependent, која е автоматска опција, така што ќе одиме на фиксирање на температурата. За да бидете сигурни дека сте го селектирале, ќе видите дека буквите Heating with Curve станале сива боја. Потоа се враќате на претходниот екран и ја поставувате посакуваната температура, односно ја фиксирате температурата која сакате да ја постигне вашата пумпа. Се враќаме на главното мени. Одиме во делот на бојлерот. Ја гледаме моменталната сетирана температура и кликаме да ги видиме опциите кои ни ги дава. Првата опција Powerful Operation, кога ќе ја селектираме на On, тоа значи дека машината ќе ја зголемува работата за да постигне 60 степени на водата. Други точки кои можете да ги зададете, односно опции, се следните: Comfort, Eco, повторно загревање и поставување на распоред на загревање на водата. Кога би влегле во делот за распоред или Schedule, имаме опции да избришеме, измениме или копираме. Тука веќе има поставено некаков распоред, ќе одиме да го измениме истиот. Ги гледаме зададените часови, во овој пример во 06:00 часот ќе започне затоплување на водата, тоа можеме да го промениме со вртење на копчето, а кога ќе го притиснеме истото копче, тогаш идеме со бирање на опцијата Eco или Comfort. Со секое следно притискање на кружното копче ние одиме понатаму во менито. Следниот ред е да зададеме во колку часот да заврши загревањето на водата. Во примеров е во 8 часот ќе запре греењето на водата. Потоа повторно ќе почне со греење во 17 часот. Во меѓувреме, во периодот откако ќе запре работата до следното почнување, односно меѓу 8 у 17 часот, уредот работи според принципот повторно загревање или рихит. Всушност, никогаш нема да останете без топла вода. Се во ова исто може да го сетираме за секој ден, може и да го копираме истото по денови. Потоа секој ден да го измениме дополнително и сл. Секогаш и од било кое мени можете да се вратите на главното со притискање на средното копче Home. Повторно, кога ќе одите на сетирање на температурата на бојлерот, во секој од опциите Comfort, Eco и Reheat, ќе може во секој од нив да ја измените зададената температура. Пример, тука е за Comfort зададена е 60 степени, може да ја подесите со вртење и притискање на левото кружно копче. Во Eco опцијата зададената температура е 50 степени, додека во Reheat е 45 степени. На крај се враќате на главното мени.